Урбана опрема како дефиниција согласно правилникот е тоа што го испитуваме во моментов, согласно правилникот на градот е тоа што го испитуваме во моментов визави тоа што постои на кровот на ГПЦ. Чим ќе констатираме состојбата ќе ја разменам со јавноста што е многу нормално и како што и секогаш правиме. Не во ред да инсистираме на одговори кога немаме до крај сканирана ситуација и состојба или да превземаме или да не превземаме дејствија после тоа.